Овие денови сите патишта водат во Дојран за шестото издание на најголемиот летен фестивал во Македонија, The Fest. Денеска е последниот ден од фестивалот, а посетителите и оваа вечер ќе имаат можност да уживаат во добра забава. Овогодинешното издание на The Фестивал ќе биде заокружен со настапот на англискиот музичар и диџеј Голди. И оваа година покрај Дојранското езеро поставени се шатори од оние кои решија да кампуваат за време на фестивалот, а забавата, дружењето и музиката во кампот траат 24 часа. Денеска исто така, како што најавивте, ќе се одржи и летната серија Трки на плажа. Стартот ќе биде на плоштадот под Јаворите од 18 часот, а финишот на трката ќе биде на The Фестивал. Се очекува да има многу учесници. Исто така овие денови, освен за фестивалот, во Дојран има многу посетители и туристи кои уживаат во Дојран и покрај ветерот денес успеавме да забележиме многумина од нив кои уживаат на убавите плажи покрај Дојранското езеро. И оваа година има доста голем број на посетители за овие три дена на фестивалот. Ние сѐ уште немаме точна бројка за капацитетите, но како што најавија пред неколку дена од општината, рекоа дека скоро и да немало слободни места и дека многу од посетителите кои сакале да дојдат токму за фестивалот во Дојран закажувале соби и во околните места, односно во населените места во општина Дојран.